Ај, добар ден. Значи се уштекавме, се конектиравме од пазарот во Струмица ШКДМ. Само ли се вика овој пазар ШКДМ? Не знам што да кажам, ШКДМ. Како не знам? Така се вика ШКДМ? ШКДМ. Што значи ШКДМ? ШКДМ, така. ШКДМ, да. Така се го крстиле. Фала ти. Значи верно е, не е зазанција. Вака вчера пристигнавме во Струмица и видовме дека има многу женски. Викаа дека имало 5 женски на едно машко. Сега ќе влеземе на пазарот и највештите луѓе ќе ги прашаме каков е рецептот, кој е рецептот за женско дете. Значи, внимавате добро. Ај, ќе ги прашам. Кој е рецептот за женско дете? Добар ден, како сте, добри ли сте? Добре. Да ве прашаме нешто, може? Кој е рецептот за женско дете? Раса семе ќе купиш, ќе направиш леја, ќе посадиш. Това е тешка работа. Си има технологија што се прави. Се е у вода. Так. И после от китички, от цъфток. После ке се разсадуват на нивата. Как се произведува? Показано. Когато се сада на есента? Ми трябва, вече, сега го садим в март, пред това се прави раса. Трябва да биде у последна паковка. Изореш, я дърлаш, направиш, подрамнеш. Е, това не знам как може да бъде по-големи, не. 120 кила, 14 кила. До 22 кг. Се приготвува нормално, се чисти. Се суши. Вече после го скубиме. Та се разсадава во фолии и зависи от која сорт. Така. Пушчиш вода и после сорачно се сее, сорака. Пръска се, оре се, копа се. Потова се мере. Не го мушкаш. Пресее се. Ние го събираме, турамо го от центрафуга и го въртаме, мелеме. Ние сме търговци, иначе го взимаме от кухи, шо го сушат първо. И после растон, после жене комбайски, па се носи на фабрика. За тия рецепт трябва най-малко 20 дена. Трябва брази, трябва да се тере работа. Епа, и го праве. От най-лом по-обувки минути е защитен. Сада ту земната како? Тоа е рецептот, да. Тоа се остави у тенджерен, свара е додека се сваре. И се варе, кажан, 120 кила. Има дългата, има кратката и така. Со млеко. За да бидеш изложен на пазар, треба да бидеш пристоен. И шекер. Тешко, ако под најлон го садаш, треба... Ние вака правиме малко со тие најлон. Не, зависи сорт. Абе, види се, 100 грама, 200 грама, 300 грама. А на отворно, ќе го фана некој мраз и ќе изгоре. И на краите ништо нема од него. Не е добро ни сам за себе, ни за друг. Шоб се свара, се истуре, малко залаве и тепај. Пакува после за пласирање на пазарот. Го продаваме. Успремуваме, го продаваме. И после на пазар продаваме. Па, за наши услови тука, долгата е полгода. А иначе некогаш кога бевме во Србија, кратки ги бара. Драги мои, тоа беше нашето јавување, нашата мала кујна. Кој е рецептот за женското дете во Струмица? Имаше многу сочни одговори и сега ќе се вратам на сите да им кажам што всушност сум ги прашал. А вие бидете онлайн, се уклучуваме некаде после 15:30 часот. За тоа време ќе ве молам, укуцете на YouTube Лазо Дългио. И Лазо Дългио мене ме фасцинира со неговите синхронизации на познатите сцени од познати филмови. Така да му дадов едно клипче од мене да синхронизира. Да бидеме заедно во сцена и ќе видиме што има направено. Супер дечко е, вчера го сретнавме и верам дека добро ќе се дружиме некаде помеѓу 15:30 и 16 часот, а оставајте и понатака предлози за стендап темите кои што ви ги наведов, лево во табот. Ќе се видиме вечерва некаде околу 21 часот на стендап. Ќе го објавиме, да, ќе го објавиме покасно местото каде ќе се одржи тој 15-минутен стендап. До тогаш, чао!